Плодна е и најголема, позната по лебното жито кое не само во изобилство го дава, туку и по површините со жито под кои лежи Пелагонија. Годинава дождот ги оштети земјоделците, но оние кои не инвестирале во својот посев, оние пак кои прихранувале, штителе и чувале, добиле од 5 до 7 тони по хектар за чудувачки многу. Во земјоделството се е важно. И нивата, и водата, и ораното, и семенскиот материјал, и ѓубривото. Што велат, ако сакаш да најдеш? Во рамки на активностите на Биспромет Агроцентар, влегува и едукацијата, информирањето на земјоделците со новите семиња, ѓубрива и совети кога и како нештото треба да се направи. Фармерите голем е интересот, нели? Знаеме дека науката оди напред, цело време се произведуваат поприносни сорти, значи подобри ѓубрива, подобри препарати. Јасно дека интересот е голем, голема посетеност. Климатските промени се факт кој влијае врз приносите, затоа внимателно треба да се избере семенскиот материјал. Експерти од Хрватска промовираат пченица креирана пред 15 години за денеска да биде адаптабилна. Прие свега сорту Матеу, која е изузетно родна пшеница, врло добре пекарске квалитете, крушне квалитете, да кажем. Пред се сортата Матеја, исклучително плодна пченица, со многу добар пекарски квалитет. Сорта Мија, рана пченка, доста квалитетна со преку 30% глутен и 14% протеин, и ја препорачувам сортата Викторија, еден вистински подобрувач. 14% протеина и препорачувам надалје сорту Викторија. Тоа е еден прави побојшивач. Србите пак во делот на ѓубрењето велат потребно и зависи најмногу од живот на земјоделецот. Билката не кажува дека е гладна, ако не ја храните ќе пожолти па ќе се исуши, додека билката која е нахранета соодветно, тогаш таа шесткратно ќе возврати. Важно е земјоделецот да стави квалитетно ѓубриво во кое фосфорот е дури 95% растворлив во вода, потребен за коренот на пченицата. Јас апелирам до земјоделците да не ги штедат тие 2 до 3 литри гориво и да ја прихранат пченицата на пролет и да ја поделат на две етапи, крајот на јануари, кон февруари и некаде во март, како пченицата би имала во распоред во текот на вегетацијата доволни количини азот, а на крајот квалитетен принос. Оптималните рокови се важни. Важни се роковите на сеидба. За жал годинава врне па пченката бавно се собира, а земјоделците не може да сеат пченица додека не ја соберат пченката. Многу е важно, првиот топол ден најавен кон крајот на неделава, земјоделците да го искористат за да ја соберат пченката, да фрлат ѓубре, да ги подготват парцелите и да ја засеат пченицата. Оптимален рок е втората половина на октомври. Некои стари датуми се 5 октомври, а крајни почетокот на ноември. Тоа се последните рокови за сеење. При мразеви пченицата ќе остане ако има снежна покривка, во спротивно ќе угине, но напролет, ако истата добие азотна прихрана, се ќе се врати како што било, бидејќи експертите велат, пченицата е трева која знае да изненади.